Работници од 62 компании од државата до Гласен Текстилец поднеле жалба за неисплатено К-15 или за исплати кои се под секое нивно очекување. Според податоците на Гласен Текстилец, 46 македонски компании воопшто не исплатиле регрес за годишен одмор до законски предвидениот рок, а 16 фирми кои само делумно исплатиле К-15. Пријави има од работници од Штип, Скопје, Куманово, но и од останатите градови од државата. Ги собиравме пријавите, значи, после новата година, испратени се веќе до Државен инспекторат за труд. От оно што го имаме во нашата датабаза е дека е пријавено за 62 фирми широм државата, значи. Оно што треба да се направи и го очекувам од новата министерка Јована Тренџовска е да се донесе новиот закон за работни односи и внатре да се стои децидно дека К-15 ги следува и јавен и приватен сектор, да биде определен минималниот износ за да не се наоѓаме сега во овакви некои ситуации. Најголем бројот пријавените фирми се од текстилната и кожарската индустрија, но има и од други сектори. Фирмите се претежно од текстилната, чеварската индустрија, предпријатија за одржување на хигиена и чистење, здравствени установи, дури приватни, за жал, карго, превозни услуги и достава, гостителски дејности, производство на пластика, понатаму автошколи, продавница за облека и чевли, компании за производство на земјоделска механизација, казина и слично. Работодавачите во приватниот сектор имаат законска обврска на вработените да им исплатат регрес за годишен одмор, односно К-15 до крајот на годината. За 2021 година минимална сума изнесуваше 11.457 денари.